Поради штрајк на грчките цариници од утринава од 5 часот во целосен прекин е сообраќајот на граничните премини Меджитлија и Стар Дојран, а на граничниот премин Евзони повремено се пропуштаат само патнички возила. На трите премини, македонско-грчката граница може да се премине само пеш, соопштија од Министерството за внатрешни работи. Од 9 часот во целосен прекин е и товарниот железнички сообраќај помеѓу Република Македонија и Република Грција. Штрајкот на граничниот премин Меджитлија Ники започнал во 5 часот утрово и ќе трае до 5 часот утре. За време на штрајкот ќе бидат пропуштани само пешаци, додека сообраќајот за моторни возила ќе биде во прекин. На граничниот премин Богородица од македонска и Евзони од грчка страна, штрајкот ќе трае до 23 часот вечерва, а најавен е и целосен прекин на сообраќајот на товарни моторни возила, додека патнички моторни возила и пешаци повремено ќе бидат пропуштани. На граничниот премин пак Стар Дојран Дојрани, штрајкот на грчките цариници исто така ќе трае до 23 часот, а во овој временски период ќе бидат пропуштани само пешаци. Патничкиот и товарниот сообраќај ќе биде затворен во двата правци. Ова е втор штрајк на грчките цариници во период од само дваесетина дена.